Чудување денеска ќе зборуваме за едно револуционерно откритие, може да се каже, за кое што се надевам дека за многу брзо време и светот ќе слушне. Зоран Дерновшек е човекот кој што е до мене и кој што тврди дека го откри лекот за аутизам. Што е аутизам? Зошто се појавува? Зошто толку многу дечиња во последно време го имаат аутизмот? Како се рефлектира? Дали воопшто и на кој начин досега се лечеше? Значи, не сакаме да зборуваме ништо против медицината. Медицината си го направи тоа што го имаше. Но факт е дека после овој пронајдок на мојот денешен соговорник веќе има позитивни резултати онаму каде што е применет. Добар ден! Добар ден! Добре ни дојдевте во Охрид пред се и покрај тоа што знам дека вие сте и фамилиарно поврзани со овој град и токму поради тоа ни доаѓате нели во Охрид, вашата сопруга е по потекло од Охрид и можеби поради тоа и нашето задоволство што ќе ви имаме следниот период тука и што од Охрид почнувате да го промовирате овој лек на некој начин може да се каже или овој препарат. Започнавме јас напоминав за аутизмот првенствено, значи како најнова не би рекла модерна болест, болест на денешницата, но факт дека кај многу дечиња се рефлектира во последно време. Што е аутизмот? Па, аутизам историски почели се као да е то нека сметна. Значи, ментална сметна, онда су ишли на истраживање генетски сметни, па онда се дошло на... Сад моментално официјална аутизам е сметна у развоју. Значи, скуп сметни кои заедно дају ефект аутизма. Најновие истраживања покажују неколку ствари. Прво, мајке кои имају неке, да кажам, неке елементе у својим геновима или у својим организму, чешче добиваат деца аутизма. Друго, покажува се да цепива могу значи, бити тригер аутизма. Пуно се прича о томе да е тоа узрок за аутизам, али према мом мишлењу, значи ја имам своја теорија, према мом мишлењу фактички е тоа само тригер за аутизам, кој значи, нешто што е веќе постое, значи, он испружи, па онда крене аутизам на пуно. Аутизам лечио се и пре мене, да кажем, тоа нисам ја почео тиме. Аутизам се лечи на три елемента, значи лечи се пробава, јер проблем е да пролази кроз црево неки отрови, улазе у мозак и праве проблеме. Значи, због тога е кој аутизма доста често е диета, да избегнемо те отрове. Тоа е ствар кој су доктори у свету веќе добро усвоили и тоа ствар могу они, да кажем, авторитативно радити, без проблема. Онда друга ствар е, значи, детоксификација. Значи, морамо одстранити ове отрове и морамо опет да имуни сустав да поставимо на, да кажем, на некој виши резину, да ради, да брани организам. Тај дио досад био е проблематичен. Баш ово моје откриче решава тај дио. Значи, у том делу досад су требале године, деценије или више, или можда чак никада се није десило да си могу излечи дете. Деца после 12 или после 15 година у свету сматрале су се промашени случаеви кои се не могу излечити. Према томе, ту, окей, трећи дио нормално е специјална педагогика. Јер таа деца добију неки заостатак у развоју, кад их ти физички излечиш, они опет морају научити оно што е заостало. Али кажем, што се тиче овог другог дела, ми смо сад у стању да фактички лечимо сваког аутиста. Сад смо променили временску скалу. Значи, пред тога кажем године, деценије или више, сад су то неделје, месеци. Сад ни можда године, али можда. Значи, али није тога дали ћеш или него када ћеш. Значи, ту се променило све. Пример, кад сам почео прошле године са једном аутистом систематички радит, тај аутиста био најгори случај аутизма у Словенији. Он је имао
znači prema ADOS skali. ADOS skala je jedna od skala kako se meri stepen autizma. Ide od 1 do 10. Znači od 8 do 10 su ozbiljni slučajevi, od 1 do 3 su oni, da kažem, mali slučajevi, ali oni između sredina. Znači, on je imao na početku, pred jedno 2,5-3 godine, on je imao ADOS skalu 10, znači maksimum. Bio je neverbalan, 13 godina star, nije mogao ni reč prozboriti, samo neke zvuka je puštao. Posle toga uradio je prvu operaciju izvornim ćelijama, posle 2 godine još jednu, tad je progovorio prve riječi, ali ovdje je još nekontrolisano. Sada, posle svake operacije, neko vreme, mjesec, dva, išlo je gore situacija, a onda je pala na dole. Jer problem tih operacija bio je tome što one čiste ćelije od metala, toksičnih metala koji najviše štete prave mozgu, ali ne očiste mozgovni fluid. Znači, one ne izvuču metale van iz mozga, nego izvuču samo iz ćelija u fluid, a tamo ostaje. Ako ga ne makneš, onda će tamo i ostati. I onda se vraća u ćelije posle nekog vremena. Znači, opet truje mozak. Znači, šta Rensu radi? Kad je imao posle druge operacije regresiju, znači vraćala, pošao da se mu pogoršava stanje, on je počeo s terapijom Rensom. Ne baš ovo je krema, inače postoji to u vidu kapi, koji se uzima na homeopatski način i to ako, i ako izgleda male bočice, to se troši dugo. Jer to, recimo, ona najveća bočica može se trošiti od 4 do 6 mjeseci. To nije tako malo. I sad, kada je on počeo tom terapijom, za 8 mjeseci imao je pretrage kod svog pedijatra, koji je inače doktor profesor pedijatrične klinike u Ljubljani. Usto da je taj imao nalaze od drugih liječnika koji su isto pratili tog pacijenta, znači iz Austrije, iz Australije i tako dalje, znači iz više zemalja. I on njemu je ne samo da je potvrdio terapiju, nego mu je i znači propisao tu terapiju Rensom nadalje. I to je prvi slučaj u Sloveniji gdje je Rens oficijelno potvrđen kao nešto što pomaže kod autizma. I na osnovu toga osiguranje i vraća pare tim ljudima. Znači, medicina te go prihvaća kako lek? Pa, dio medicine polako prihvaća. Ne još kao lek. Jer... Bo koji zemlji je prihvaćen lek? Pa sad ovako, do sad sam dobio recepte iz Slovenije, Indije. S Indije dobio sam za više pacijente, a ne za autizam, nego za drugu bolest. Za ataksiju što ljude stavlja u kolica, doživotno. A ovo Rens ih izvlači van. Tu je razlika. Stanova zbor za priroden preparat, tako? Da. Znači, ne se meša u smisla da mora samo isključivo ovaj preparat da se koristi, a da ne se koristi medicinata. Znači, naporedno jedno i drugo. Da, se da. Se kombinira. Da, kombinira se. Mogu biti neki lijekovi medicinski koji se sudaraju, a te stvari se uvijek pregleda pre nego se počne tretma, pa se onda znači koristi samo ono što ne koči progres. A prednako koga razgovaravte, mi rekovte, ova će biti revolucionarno otkritje za koje što može bi ke dobijem i Nobelova nagrada, ili tako veće, do toliko ste siguren vo sebe deka ovaj lek je na vistina revolucionarin i deka će pomogne na mnogo autistični luge i deca. Pa vidite ovako, čišćenje moždanog fluida išlo je obično u proseku između 5-10% mjesečno pre toga. To su bili najbolji rezultati. Sad ide 60-90% mjesečno s tim. Razlika je tolika. A zapravo, mi su često pitali zašto ti pričaš da ti je bio uzornik Tesla. Pa on zapravo napravio sljedeće. Nije otkrio elektriku, ali napravio kontrolu iznad elektrike, pa zbog toga je možemo koristiti kao čovečanstvo. A sad ja sam zadirnuo u jednu drugu sferu, ono što kažemo zipka života. Znači, odakle čitav život čitave zemljene kugle potiče, to su alge. Našao sam način kako da ih pojačam njihovo dejstvo i našao sam način kako da to kontrolišem. Dve ključne stvari, bez toga ne može to upotrebljivati.
А дали станува збор за еве лек како лек го насловуваме, кој што ќе се користи во текот на животот, значи нешто како диабетичарите кои што користат инсулин, значи ќе се живее со тоа или не е потребно? Не, значи дека се добие потребно. Не, ја нормално препоручувам да се онда превентивно на сваке толико направи крачу куру. Због тога што луѓи речеме кои се више подложни неким болестима, они могу опет да се инфицираат тим болестима и опет добију ту болест. Па ако праве неке превентивно, шта знам, на една година, две, да направи една превентивна куру, он тада се опет очисти, па опет неко време нема проблема, не треба да мисли се о томе дали ќе нека болест да го удари. Терапијата сигурно се пропишува зависно од тоа колку е лицето аутистично, така? Значи не е за сите исто. Па овако, постои почетна калкулативна доза која иде на пол колку има година, висину, тежину, али онда се то индивидуализира, значи прописива се на свакок поединца, ние сме исти. Покрај тоа што го нудите како капсули, како во течна форма, или се пие тоа? Течна форма, течна и тоа форма. Се не пие. Узима се хомеопатски, значи или се ставла код старих особа испод језика, или се код млађих особа да не гута, да то стави се овде на десни испред. Значи, да треба то да улази у крв. Значи, таму ради. РЕНС, така е насловен. РЕНС, ХС. РЕНС, Х, заправо овако. РЕНС е генеричко име, значи брзо делујачи прехрански додадак. Значи, брзо делујачи покушао сам да ставим унутра поруку да тој и не е само некој прехрански додаток кој можеш купити на пијаци. Овај Х е прва формула која сам направио. Постои ХХ плюс, тој е јача, новија формула, е 2 до 6 пута јача. Имао сам проблема кога такси, како неких е била таа формула едноставно слаба, не е била доволно јака. Сад нова формула им помаже. Према томе, а ово на крају, оно е тип. Шта е? Ова е СС, значи у том случају сензитив, тој све су скраченице енглеске. Значи, осетливо, тој е направлено, баш та крема е направлена и за осетливу кожу, и за, рецимо, децу и тако дали. А ова што веќе го држам во раци, што ми го донесовте, значи станува збор за крем, кој што се употребува за изгореници, ми рековте, или за јакнење на имунитетот? Па овде заправо тој ванска употреба. Значи може се употреби или за или кад имате загорени, како кажете, или може се употреби, рецимо, кад имате неке ране. Ране се тиме дезинфицира и зараштају негде 4-6 пута брже него обично. Така, во каква форма е вака, не знам дали се слуша и на... Па ова е сад моментално у текуча форма, јер васка температура су више висока. А се чува во... Крема се чува у фрижидер, а капи се чуваја на тамно место на собној температури. Да, јер издржа негде 60-70% степени без проблема. Јас веќе кажав дека и вие имате поврзаност со Охрид, значи предмалку ми кажавте дека и вашите планови се тука во Охрид, значи ова откритие ќе го имаме достапно и кај нас, значи и во Македонија и во Охрид пред се. Која е вашата поврзаност, дали може да ни кажете и кои се вашите планови за Охрид? Па, поврзаност преко жене, жена ми од поле до авде, преко томе... Значи, повезана е с едном од велике фамилија из Охрида, Матлиевски, она е една од них. И мене довела у Охрид да погледамо незу фамилија, да се види с нима после дуго година, едно 4 години назад. Први пут, аз сам тада веќе регистровал. Иако тада е тек почел, да кажем, развој тога. 4 години назад сам ја тек почел с Ренсом. Али после, кад сам размишлял где да поставим први центар, где се може аутизам лечити као болест, јер официјално сад то сметне, али ја кажам да е то болест кој се може лечити, јас сам се сетио да ту у Охриду постои нека терени кои би могли тоа одговарати. Сад, нормално, како те терене држи или заедница или држава, требам с нима поразговарат прво, али ако виде предност тога, веројатно ќе ми се јавите. Имате пациенти, верувам, ширум светот, значи не само во Словенија. Има ли веќе излечени?
Pa u Sloveniji najbrže izlečeni autista trebao je 2 mjeseca da se izleči. Mnogo malko vreme s ogled na to koji problemi ga pravi. On se lečio i pre toga drugim metodama, ali nikako da pređu onaj, da kažem, onaj brek, onaj ono krajni stepen, ali posle za 2 mjeseca on izleče. Faktički, prema testovima koji radimo u Americi, on još nije potpuno očišćen, znači mi još nastavljamo tretman, ali on je što se tiče vanjskog izgleda ponašanja, socijalnosti i svega toga, on je izlečen, on nije više autista. I slične slučajeva imaju još par. I ovaj, recimo, što sam pričao na početku, njegov doktor iz Beča rekao je ovako. Inače, taj doktor je jedno 4-5 godine stariji od mene i kaže da u životu nije video autista tako starog toliko uznapredovati. Jer čovjek je, jer ono što smo pričali, on je imao posle 2 operacije izvornim ćelijama, došao je na ADOS 8. Znači još uvijek ozbiljna varijanta. A posle 8 mjeseci rensa on je došao na ADOS 3, a to su izmerili u Beču, doktori, ne ja. Prema tome sve te stvari mere doktori, mere dijagnostika oficijalna, da ne bi niko mogao pričati da to ja nešto, da nešto neke rezultate. Znači ljudi koji neki i ne znaju da njihovi pacijenti koriste rensa. Da, znači сега очекуваме нели да се сретнете со нашите власти, со представниците од Министерството за здравство, да се разговара и на многу повисоко ниво, да се види дали колку ова препарат ќе биде прифатен ниво Македонија, но најважно е се што не се заменува нели медицината, туку само се дополнува со овој препарат. И уште еднаш ќе кажеме дека станува збор за природен препарат кој што во никој случај не може да наштети, туку само да го подобри здравјето на оние кои што го користат. Па да вам кажам овако, ovaj pristup poznat je. To je pristup koji je razvio Američki institut za autizam, zove se DAN, Defeat Autism Now. Znači, ja sam zapravo samo dopunio taj protokol i taj protokol zove se biomedicinski. Prate ga doktori, licencirani. Prema tome, jako sam ja istraživač i nisam doktor, ja opet radim s njima, pa prema tome pacijentu ne samo da se ne može ništa desiti loše, nego imamo i, da kažem, kontrolu šta se dešava kod njega. A vo секој случај, оно што е најважно, го зајакнува имунитетот, помогнува нели за самиот организам да се бори со други болести, така многу појак ќе биде доколку се користи овој препарат. А видите, овако теоретски, ако е имунски сустав доволно јак, може сам да одбрани тело од сваке болести. Prema tome, ako ja podižem imunni sustav, onda odjednom otpadu potreba za nekim lijekovima. Ja znam da mi farmacija neće biti zahvalna tome, ali oni prave bolesnike, a ja neke bolesnike već pretvaram u zdrave ljudi. To je jedina razlika. Огромно беше чиста што денеска разговаравме, што токму ете преку овој наш разговор го промовираме Ренсот и да се надевам дека за многу скоро време ќе ги имаме и првите излечени пациенти од Охрид и од Македонија. Па почели смо леченем неки македонски аутиста. Рецимо, да напоменам и то, во Америци една од 6 мајки кои говоре у име Соединетите држави, аутиста Соединетите држави, bila je 2. aprila, na svetski dan autizma, bila je u Ujedinjenim nacijama i govorila, a njezino dete liječi se Rensom i to jako uspešno. Ako shvaćate, tu je stvarno svetski nivo. Znači, ako postavimo ovdje prvi centar, onda će to Makedoniju postaviti na neki pjedestal sveta, ne samo lokalno nešto. Pa to sad, pokušao sam nešto slično u Sloveniji, ali pravo da vam kažem, nije onog interesa. Interes je samo drpit ili uništit, ako ne možeš drpit. A ja na taj način ne mogu raditi. Вие секако за во интерес на пациентите и на оние кои што им треба помошта. Да, благодарам на вистина, уште еднаш ќе кажем, беше чест што се видовме и што разговаравме и да се видиме со првите резултати. Се надевам дека ќе останете во Охрид и во Македонија и дека првиот центар ќе биде токму кај нас. Да, благодарам на вистина. Фала и вама.